Председателот на Алтернатива, Зекирија Ибрахими, кој е дел од владината коалиција Вреди, во интервју за весникот Лајм изјави дека Албанската академија на науките и уметностите во Македонија ќе почне со работа во 2025 година. Првично, за да се реализира оваа нивна идеја, ќе ја финансираат 4 општини. Ибрахими, кој го наследи Гаши на председателското место во партијата, не гледа ништо спорно во оваа идеја, која првично ја отфрлија и Мицковски и владините партнери, но и целокупната академска фела. Он хабите ме опиниони, значи то нас ќе не фласим пар академии. Ме чуди македонското мислење. Кога зборуваме за академија, им се чини дека зборуваме за војска. Академијата е институција од која сите би добиле. Одлучивме во 2025 година првично четирите општини Чаир, Тетово, Желино и Гостивар со буџет да ја финансираат оваа академија, а во меѓувреме да се работи на нејзино уредување со закон. Од ВМРО-ДПМНЕ денеска вела дека партиската позиција не е променета и упатуваат на ставот на премиерот Мицковски од пред 2 месеци, кој беше категоричен дека не гледа причина за паралелна институција. Ставот наш како ВМРО-ДПМНЕ е јасен. Имаме ние Македонска академија на науките и уметностите. Во рамките на таа академија се собрани научната мисла, научниците кои што се од различна етничка припадност и треба да работиме во насока на тоа да ја збогатуваме со научна мисла и со научници. Тоа е иднината. Иднината не е во поделби, туку иднината е во обединување. Така што ценам дека во оваа насока треба да се развиваме понатаму. И од владинеот коалиционен партнер знам се со непроменет став. Тие отфрлаат ваквата иницијатива на Вреди, бидејќи според нив науката нема ниту политичка, ниту етничка припадност. Науката не сме да се политизира, ниту да се етнизира. Таа има своја генеза и континуитет. Ваквите обиди и идеи се резултат на постизборен популизам. Во Македонија постои само Македонска академија на науки и уметности, а паралелни институции не се дозволени. Освен коалицијските партнери, иницијативата беше отфрлена и од СДСМ и од ДУИ, а против формирање на Албанска академија се и дел од академиците на МАНУ, кои ваквата идеја ја оценија како невозможна. Дури да го наречат така како што сакаат, но да добие статус на државна институција, тога се отвара и некои други пошироки уставни проблеми. По тој пример, би можела секоја етничка заедница во Македонија да бара да се формира посебна, што знам, Турска академија, Македонија, Српска академија, Боснјачка академија и така натаму. Според академик Камбовски, во една држава не може да има 2 национални академии. Додека академик Таки Фити, тогаш ја оцени идејата од Вреди како абсурдна, додавајќи дека во МАНУ веќе има 4 академици од албанска националност.